Ние додека не добиеме официјални информации, за нас ова се сѐ информации што ги добиваме од медиумите, така да немам коментар. Може ли да повторите само за медиумите кои што сега се приклучија? Значи, адвокатскиот тим официјални информации нема. Нити за случувањата со господин Груевски, нити со случувањата со Миле Јанакиевски и Кирил Божиновски. Така што секој коментар би бил шпекулација некоја наша. Кога ќе добиеме официјални документи, нели, официјални информации, сигурно дека ќе ги користиме и правните средства, а и ќе може да ги коментираме. Како прво, не може да се постави тој предлог во овој момент, затоа што Советот не е во заседание, немаше решение за отпочнување на главна расправа, кога може да се стави таков предлог. Тоа беше првото и основно. Второ, нема никакви причини да не се раздвои постапката, зошто би се судело во отсуство и да се создаваат непотребни трошоци, бидејќи неспорно е дека има право на повторување, кога тогаш, а тоа да не влијае на сите други, со раздвојување на постапката во однос на господинот Груевски, истите цели ќе се постигнат и оваа постапка може да продолжи понатаму. Така што сметам дека раздвојувањето е поцелесообразно и позаконито, затоа што основните права на било кој обвинет, а тоа се учество во постапката, распит на сведоци, произнесување по докази, би биле ускратени со тоа што би било судење во отсуство. А, господине Миланов, зошто Груевски побегна ако сметаше дека е невин? Тоа ќе мора да искомуницирате со него преку Фејсбук или како сакате. Ваш клиент беше, нели? Тој е и понатаму мој клиент во одредени предмети, не во сите. Господине Миланов, за двајца обвинети од случајот предметот Титаник има определено синоќа мерка притвор, дури и ни судиите, судечките судии не беа известени. Дали бранителите беа известени дека од синоќа се однесени во истражниот затвор? Никој од бранителите не е известен, ниту обвинетите не се известени. Никој не е известен да во однос на таквиот предлог може да се произнесе како предлог за определување на мерка притвор. Предлогот не сме го виделе, решението треба да го видиме, дали во суштина станува збор за барање за измена на мерки за обезбедување или предлог за определување на мерка притвор. Сите сте сведоци дека господинот Миле Јанакиевски, барем јас верувам дека беше присутен во судската зграда, ова, новата или старата, повеќе од поголемиот дел на судиите кои што работат во судот, присуствувајќи на расправите во судот, што не може да се смета како основ за бегство или негово подготвување за бегство. Да се оди со некакво известување од УБК за наводно негово подготвување без факти, без дејствија, без аргументи, сметам дека е апсурд и сето ова е освета, а на крајот на краиштата сето ова беше најавено синоќа во изјавата на господинот Оливер Спасовски, што укажува на сепак спрега меѓу власта и судството. Бевте известени дека Миле Јанакиевски бил под посебни истражни мерки, ако било... Не, не бил под никакви посебни истражни мерки. А како УБК тогаш имало сознание? А тоа ќе видиме кога го видиме решението. Тоа произлезе од произнесувањето на обвинителот. Да. Добро, бе, вие кога последен пат сте имале комуникации со Божиновски? Сега не знам дали конкретно и Божиновски и Јанакиевски, кој од нив двајца ви е клиент, дали имало некакви индиции за да се дадат тие во бегство според вашите информации, бидејќи ете, и ја споменавте и Стефанова, тоа го спомена и во судницата, бидејќи токму како што спомена Стефанова, на исти начин дека како побегна Груевски, дека имале исти план и Јанакиевски и Божиновски. Со Миле Јанакиевски се видов уште последен пат во текот на вчерашниот ден во 19 часот. Со господинот Киро Божиновски се видов 13 или 14, навистина не би можел да ви кажам, но тоа е пред ден-два, и ниту едниот, ниту имаше најави, ниту имаше желба. Доколку било кој сакаше од нив да се даде во бегство, сигурно немаше да спие во својот дом, за да биде пронајден од органите на прогонот, онака како што беше пронајден утринава.